Кога треба да направиш регистрација на домен, најпрво треба да провериш дали истиот домен е слободен. Тоа можеш да го направиш на нашиот сајт на следниов начин. Доколку доменот е слободен, можеш веднаш да го нарачаш со кликање на „Додади во кошничка“, а во спротивно, можеш да одбереш друг домен кој е слободен за регистрација. Отвори ја кошничката, избери на колку години сакаш да го регистрираш доменот и кликни на „Продолжи кон наплата“. Во новоотворениот прозорец, најави се на твојот кориснички профил, доколку веќе имаш закупено услуга во МКХост, или креирај нов профил. Во наредниот чекор, направи преглед на нарачката. Доколку сѐ е во ред, кликни на „Продолжи кон наплата“. Новоотворениот прозорец е еден од поважните чекори во процесот на нарачка. Тука ги внесуваш податоците на кои ќе се регистрира доменот. Доколку сакаш да направиш промена, доменот да се регистрира на други податоци, а не на податоците кои се на твојот профил, кликни на „Промени регистрант“. Ако сакаш да направиш промена на административен или технички контакт, кликни на „Внеси друг контакт“. Кога ќе кликнеш на „Промени регистрант“ или „Внеси друг контакт“, ќе се отвори нов поп-ап прозорец, каде треба да избереш дали сакаш податоците за кои правиш промена да бидат од некој постоечки контакт или ќе креираш нов. Пополни ги полињата со соодветните податоци на кои сакаш да се регистрира доменот и кликни на „Креирај и назначи контакт“. На овој начин имаш креирано нов контакт и истиот е назначен да биде регистрант на доменот. Во иднина, овој контакт ќе го имаш во листа на контакти и кога ќе сакаш да регистрираш други домени со овие податоци, само ќе го избереш во постоечки контакти, без повторно да ги внесуваш истите податоци. Иста е и постапката за податоци на административен и технички контакт при регистрација на домен.